Колеги, ајде да направиме состанок, може ли? Може. Може. А? Може. Ајде, го отварам состанокот на Институтот за космички истражувања. Прво да ми кажете дали сте добри. Ја лично не. Значи, ова месечинава многу лошо ми влијае, навечер многу лошо спијам. Аман бе. Ма око не можам да склопам. Ја, шефице, ко Space Shuttle сум. Ти добра ли си? А, јас сум супер, јас сум како Венера у Марс. Слушајте сега. Сите знаеме дека тука у Институтот за космички истражувања нема работа ич. И имам еден предлог. Пример, оваа недела јас и ти да не доаѓаме на работа, а ти да не чукаш. И следната недела пообратно, а? Може ли Може, така? Бе, може, а? Важи. Па добар ти е предлогот, зашто само за џабе да арчиме бензин. Да, бе, па тоа ми беше идејата. И така, и така древиме овдека по цел ден. Види, и друго гледам дека дворот више е за чистење. Па, шефице, да викнеме некоја агенција овие за чистење што се приватни, бе. Не, бе, јас предлагам ти да го чистиш. Е, па ја не сум чистач, јас сум научник, бе, шефице. Ама чекај, зашто трчаш како прле пред мага? На твојата плата ќе ти дадам хонорар плус 45.000 и еднаш у неделата со црево ќе дојдеш у дворот, ќе го испрскаш и тоа е тоа. Така? Тоа е, да, бе, супер, да. Ти се исплати, човече. Ем плата 100.000 денари, ем хонорар 45.000 денари за едно црево. Е, прифаќам одма со две раце. Е, па супер, супер. Браво. Јас на себе ќе си додам хонорар од 50.000 за да ги полевам цвеќињата. Се согласувате? Да, ама имам едно прашање. Кажи. Па немаме цвеќиња. Абе, еј, немаме цвеќиња, па ќе донесам утре пет фикуси и 10 жардиниери од тие џунџулињата и ќе ги полевам и ќе си имам занимација цел. Со здравје си ги трошиш парите. Фала ти. И платата и хонорарот. Фала, фала. Супер. Фала. Го среди него, се среди себе, сега за мене ќе има ли нешто? Па ќе има, јас на тебе ќе ти доделам хонорар, нели, се разбира, плус плата, хонорар од 50.000 за домаќинско работење и, чекај да видам како беше тоа, домаќинско работење и извонредна успешност. Дали може? Абе, може, тоа е многу убава парица, него Шо? Мене знаеш што ме чуди? Шо те чуди? Кое е домаќинско работење кога ние ништо не работиме по цел ден? Абе, добро, ама, е, шо е смешно? Ти ми носиш ли кафе секој сабајле? Да. Локум ми носиш ли секој сабајле? Да. И тоа не е обичен локум, крушевски со ораси. Е, па гледаш, дали сме задоволни? Презадоволни. Презадоволни. Добро, штом е така, го затварам состанокот на Институтот за космички истражувања. Македонија вечна, за космосот ќе видиме. Ајде, пријатно! Македонија вечна, за космосот ќе видиме. Многу добро кажа. Многу добро, ајде, ајде, на работа! Ко поетеса сте, бе. На работа мислиш на спиење, а?